Жално што морам така да констатирам дека собранието на КГС Партизан Струмица доби таков тек несакан за сите наши членови, за многобројното членство кое што е присутно во нашата сала и дека се оспори легитимитетот на собранието. Незадоволна странка од некои членови во Партизан го пореметија редоследот на собранието и бараа некои нелегитимни одлуки да се донесат. Сметам дека дигнитетот на Партизан Струмица не го заслужи ова реноме кој што беше истакнато овде од неколку поединци на собранието и луѓе кои што се во редовите на Партизан, вработени во Партизан. И сметам дека тоа нешто што ескалира е срам за сите во спортот. Посебно сакам да истакнам дека ние, јас како председател на Партизан Струмица, продолжувам и натаму да работам успешно колку што ни дозволат нашите услови. Сметам дека салата Партизан и понатаму ќе биде колевка на спортистите и понатаму ќе ги обстојува сите заинтересирани и клубови и поединци, рекреативци, секциите кои што творат и сметам дека за сите нив салата е отворена и за сите членови се добродојдени. А се надмират луѓе не разбирање се според вас? Мислам оти со ладни глави треба да продолжиме утре или во наредниот период кога некои не за мене непоимливи работи кои ги бара странката да бидат не можеме да ги надминеме бидејќи ние работиме по статут, согласно законите на централниот регистар, усвоен статут со легитимитет и така натаму да не образлагам во повеќе. Мислам од ова што се случи, ми е жал што е дојдено до ова ситуација. Ова собрание требаше да се одржи во четврти месец. Тие го бойкотираа, не знам од што. Се закажа за септември месец и од септември се одложи и од кога иницијативниот одбор собра 100 подписи и беше принудено само да свика собрание, тие за два дена фантомски се собраа и сакаа да направат лажно собрание на кое што присутствува само видовте таму делегати. Не знам по кој тие делегати се веќе 12 години, што стварно на вистина ние баравме да се свика собрание на кое што собрание ќе се верификува мандатот и на, членовите на собранието и на членовите по статутот се знае, секој член има право активно да учества. Очигледно дека овде не се почитуваше тоа, се виде дека ние сме 150 луѓе, они 15 луѓе, но не се согласуват да го почитуват зборот на членот. Иако јас со вработените, кои ше имаме несогласување со управата, баравме да се свика изборно собрание и да се го верификуват мандатот. Доколку не сакат и не го почитуват статут, а очигледно дека не го почитуват под 20 членови од статутот и изјавуват дека имат од централен регистар, тоа е точно, со записник и со собрание кое што никој пат не се одржало, тоа е фантомско собрание, за тоа изгледа ќе бидеме приморени ние да одиме во централен регистар утре со адвокати и да поднесеме тако сето тоа 2011 да го спориме и тогаш ќе се убедат дека тие тоа собрание никој пат не се биле и не е одржано. Затоа, овие членови си ја барат правдата, односно, барат да им се даде своето статутарно право, законско право, уставно право кое што го имат, си го барат своето. Тоа е да бидат правилни членови на ова собрание и да се изберат правилни органи на клубот. Доколку тоа не се случи, значи, ние никој пат нема да го прифатиме ова собрание.